Драги мои, во минутите кои следуваат, ќе уживаме во уште едно издание на емисијата «Наша сцена». И во ова издание на оваа емисија ќе ви презентираме кој се снимаше, кој промовираше видеозапис, а ќе уживате и во добра песна. Во минутите кои следат, не пропуштајте, останете со нас. Драги мои, ова издание на емисијата «Наша сцена» го посветуваме на големата промоција на Наум Петрески за неговата песна која носи наслов «Гнездо». За оваа песна се снимаше видеозапис на повеќе локации во Охрид и Струга. Видеозаписот е работен со ин продукција на промоцијата која се одржа во Радожда во Струга. Присуствуваа голем дел естрани уметници, автори, композитори, музичари. Нашата екипа беше присутна таму, а ние ви представуваме дел од атмосферата. Добре вечер. Велам официјално добре дојде на сите, иако со сите се видовме предходно. На официјалната промоција на новото музичко чедо на Наум Петрески и Даме Коларовски, насловено како «Гнездо». Не можемо пауза за пајзата. Како што кажав, двоецот, Наум и Даме, оваа песна ја работеа па може би некои две години, ама затоа потоа, кога ќе си кажат тие дел од тоа како тие ја сработија и ја смислија оваа тема. На оваа тема верувам дека никој нема да остане рамнодушен, секој на свој начин ќе го свати тоа гнездо. Дали некој ќе ја земе за тема големата преселба на нашите млади надвор од Македонија? Дали некој ќе помисли на своето домашно гнездо како семејство? Ќе си одберете сами од како ќе ја слушнете и од како ќе го видите и видеозаписот кој што го изработи ин продукција. Еден аплоз за нив. Енако да кажеме дека видеозаписот е изработен токму овде, каде што сме сега моментално во ресторан Александрија Радожда. Еден аплоз за домакините, бидејќи овие напорни момци ги издржа и на нивното снимање, и на договарањето за оваа промоција, а ќе ги издржат веројатно и вечерва, после официјалниот дел. Така што, јас ви посакувам да имате убава дружба, сега уште неколку зборови за сите оние кои што се појавуваат во видеозаписот, иако верувам дека и Наум ќе ги спомне. Приказната за младите во Македонија или за најмалите кои што најпрво се пилци, а потоа стануваат птици и еден ден нормално го напуштаат своето гнездо. Таа приказна ја раскажува малиот Горјан, тој се појавува како носител на таа улога. Ве молам еден аплауз за него, не знам каде е Горјан сега, меѓутоа тука е веко Горјан. Потоа како некој што ја раскажува приказната на оние повозрасните што ги боли напуштањето на птиците, еј Крсте, нашиот драг пријател, кој што е собственик на Александрија. Потоа тука е и Наум, тука е и самиот автор Даме Коларовски, кој што ги изработи и музиката, и текстот, и аранжманот. А снимена е во студиото Анастасија кај нашиот Лјупчо. Гитарата која што морам да кажам, плаче, ама буквално плаче, и ежи. Ја свири Димитар Кочев, еден аплауз за него. И него ќе го видите во спотот. Така што предлагам, бидејќи доволно чекавме, тоа што јас сега не кажав, ќе каже Наум, а мислам дека не ги спомнав помагателите, па еве една прилика да ги кажам сите оние кои што, нели, без кои што еден видеозапис не може да настане, и без кои и една песна не може да се сними. Монтенегро Гостивар, аплауз. И нивниот бренд маестро. Потоа, самата Александрија, Крсте, благодариме, Ленче, благодариме, која што го отстапи просторот за вечерва и воопшто за снимањето, а Наум ќе си ги каже другите, да имаме што и тој да каже.
Ве молам сега и ТВ може да се пушти спотот, да го видиме сите заедно. Подгответе си некој шамир, така. Кој не го има видено, нека побели. Денеска е пуштени на YouTube, така да можете сите да си го погледнете. На чошето тревот птици правеа дом. А како време мина, старците ги слушав, говореа за гнездо. А кода им се брза, и зошто им се брза, пилците стана птици, се спрема за лет. Да заборават на гнездо, тоа мало гнездо, тоа мало место, те прави најсреќен. Ей, гнездо, тоа мало гнездо, тоа мало место, те прави по себе. Ке го дувне некоја бура, не веќе гнездо. Некој ке остана дома и го градат својот дом, некој од очај. А кода им се брза и зошто им се брза, билците стана птици, се спрема за лет. Да заборават на гнездо, тоа мало гнездо, тоа мало место, те прави најсреќен. Ей, гнездо, тоа мало гнездо, тоа мало место, те прави посебен. Ей, како ја сватија и како ги изнесува емоциите овде, каде што ги видовте. Најубаво ќе ви кажат Даме Коларовски, Наум Петриски. Повелете и двајцата. Ајде, аплауз им треба, да, веројатно.
да му кажа дека сум постар. И стварно. Има една многу голема вистина, викаат на луѓе на овие години, не им давајте да ви се обратат по некој повод, пошто тоа го прават долго. За да не е неразлени, ќе скратам. Ви благодарам на сите што дојдовте. Сето одно што го припремам како квази говор за овие неколку дена, го кажа Зуица, така да... Зуи, ти благодарам. Ветер ќе думе, некоја бура, и тоа го доживеавме, и ветер, и бура имаше вечерва, тоа значи дека ќе биде лодна соработката, така вика стари. И дека уште многу вакви ќе направи. Најважно е тоа што сте... Имам убав глас, ама не е за лојалност, би рекол Лјупчо Павловски. Мислам, добре. И благодарам уште еднаш на сите, благодарам на сите што ми помогнавте и што не поддржавте оваа година и полколку го работиме сето ова. А пораката е едноставна околу гнездото, многу гнезда ни оставаат неми, на некој начин, неми. Самиот термин гнездо знаеме, Зуица кажа се. Ми беше чест што конечно си направивме песна, кога му ја предложив песната како текст на ум и како идеичка, му реков што мислиш. И во него стел рече, што има да мислам, ја правиме. Почитувани, благодарам на сите. Благодарам на Ленка, каде е, тука некаде, на Крле. Благодарам на Димитра Кочев, кој ми помогна страшно во аранжманот, и благодарност до Лјупчо Павловски, бубен наш, кој имаше трпение песнава да се снима два пати. Да се снима два пати. Затоа дојдеме до ово што сме вечерва. Уште еднаш, благодарност до сите. А, уште ова. Да, не му давајте на човек на овие години да се обраќа. Некои ќе речат што е со стилот на ум што ја пеа оваа песна, која е различна од она што го прави. Ќе си дозволам да кажам овој цитат од Моцарт, вели: јас можам доволно да имитирам стилови и доволно да ги направам квалитетно добро. Така да, зашто да не? Браво, Баржовиле. Ние си сме на тоа ниво, Баджомире, од секој пат. Заедно сме по риболов, лов и оона. Голема благодарност на сите што ми дојдовте вечерва. Оде сте одбрани сите, и од нас, и од Бога. Така да, сите сме наши. Ви благодариме на првоста. И како да почнам се, специјална благодарница би кажал за Монтенегро како ексклузивен спонзор. И една голема благодарница до моите кумови Тони и Васе од Австралија, што ја подпомогнаја малку песнава. Единствено, да, песна е направена за нашите чеда што ни бегаат нормално. У ствари не е нормално да ни бегаат, меѓутоа ни бегаат нормално. Ова го памкаме со Бажомира едно три години. Три години сигурно. Ги гледаме гнездата како се прават, како заминуваат, како се раѓаат нови, како и тие заминуваат, и од тука дојде идејата да направиме нешто што никој не го има направил. Ние се првите. Благодарност на сите што дојдовте многу далеку, по ова невреме што беше преска. Благодарност на сите, стварно, што
од гостиве од Скопје, од Битола, цела Македонија дојдовте. Колеги и пријатели нормално. Можам да кажам само што два муавети. Вечера ќе поминиме сјајно. Вечера, вистина, ќе си поминиме на јубаво сите заедно, дружење, музика и доволно алкохол, и без алкохол. Уште еден наш пријател, голем пријател, Аскомерц Гостивар. И вечерва, пиротехника Аскомерц Гостивар. Ве молам еден аплауз за нашиот пријател, Владо и неговата Снеже. Еве ова да го овековечиме и да им посакаме да имаат уште вакви убави проекти, плодна соработка и дај Боже само за убаво да се собираме. Официјалниот дел е завршен, а сега следува оно што сите веројатно го чекаме. Музика, песна и како што би рекле, и без алкохол. Ви благодарам на сите уште еднаш и да ви видиме.